Почитувани ученици, добар ден. Јас сум наставник Зоран Тодоров, наставник по историја и граѓанско образование во основното училиште Јосип Броз Тито од Валандова. И уште еднаш ќе се потрудам да помогнам во оваа исклучително тешка ситуација за учениците да можат да совладаат дел од наставните содржини. Денеска ќе се дружиме со учениците од 6-то оделение и ќе зборуваме за животот на човекот во камено време. Сега, наша задача да видиме денеска каков бил животот на човекот во камено време. Претходно зборувавме за настанувањето на човекот, кажавме збор 2 за тоа како живел човекот во праисторијата, меѓутоа уште еднаш да видиме како човекот живел во камено време. И претходно кажавме и споменавме, меѓутоа сега уште еднаш ќе се потсетиме дека во каменото време основно орудие за работа и за преживување бил каменот и затоа овој период се нарекува камено време. Каменото време се дели на старо и на ново, односно старото камено време се нарекува палеолит, а новото камено време се нарекува неолит. Во старото камено време луѓето го употребувале каменот како готов производ, односно таков како што ќе го најдат во природата, или пак грубо обработен. Додека во новото камено време луѓето го обработувале каменот и на тој начин фактички правеле орудија од камен, односно каменот го бруселе, го стругале или го дупчеле и на тој начин прават орудија и на тој начин луѓето практично имаат услови подобри за да преживеат и да се снајдат во секојдневниот живот. Во овој временски период исто така се употребувале коски од животни, односно од нив се правеле оружја и тоа смртоносни оружја на еден стап долг или колец. Тие практично поставувале коски од животни кои што биле прилично остри и на тој начин правеле оружје со кои ќе им помогне да можат да убијат дури и некој покрупен дивеч. Сега веќе ви кажав дека во новото камено време од каменот се изработувале камени секери, ножеви и така натаму, а од коските се правеле оружја. Сега веќе знаете дека тие првобитни луѓе живееле во пештери и практично тоа бил единствен начин да преживеат, бидејќи тие живеели и на дрвја, меѓутоа животот во пештера им бил единствен начин да преживеат. Сега оваа слика ви покажува како првобитниот човек го користел каменот, гледате, таков каков што ќе го најде во природата и затоа тој временски период веќе споменавме го нарекуваме старо камено време. Особено во старото камено време, главно занимање на луѓето ќе биде ловот, риболовот и собирањето на храна. Овие слики ни даваат само една визуелна представа за тоа како изгледал ловот во овој временски период. Од левата страна, гледате, имате илустрација како луѓето го употребувале каменот и како се обидувале да ги убијат животните, а од другата страна имате илустрација како со помош на стап и на коска тие го пробудуваат животното и на тој начин се обидувале да го убијат. Значи, гледате, се работи за еден период со навистина многу лоши, сложени и тешки услови за живот. Додека веќе кажавме дека луѓето исто така биле и собирачи на храна, односно собирале плодови од растенијата, овошја,
Исто така собирале и мед од диви пчели, собирале јајца од дивите птици, исто така се хранеле со корењата од дрвјата и на тој начин се труделе да преживеат. Еден навистина многу тежок живот, еден живот кој што придонесувал животниот век на луѓето навистина да биде краток, не повеќе од 40 години. Сега, тоа во старото камено време, во новото камено време, како што веќе може да видите, каменот се обработува, се струга, се мазни, односно се бруси, па и се дупчи и на тој начин се прават камени орудија. Значи, човекот сватил дека може да постои начин каменот да се обликува и на тој начин тоа да му помогне полесно да се снајде во секојдневниот живот, па така, започнува етапата на правење на камени орудија, а со тоа започнува и етапата на новото камено време, односно на неолитот. Сега, на оваа слика имате визуелна представа од прилика како изгледал животот на луѓето во каменото време. Значи гледате тука кај стрелката како луѓето носат дрва и придонесуваат да можат подобро да се стоплат. Гледате на оваа слика како луѓето веќе имаат улов. Тука гледате како се прават орудија од коски, како се употребуваат и роговите дури. Овде гледате веќе човекот ја пронашол лакот и стрелата. Тука гледате човек кој што исто така се занимава со правење на орудија од коски. Еве ви го стапот, еве ви ја коската овде. Значи гледате жените се труделе да направат некаква облека од кожите на животните, па дури и постелнина каде што ќе им послужи да можат да имат барем какво такво поудобно легло. Еве ви орудија од новото камено време. Гледате како каменот е мазнет, избрусен и гледате тука дори има дупка како е издупчен и на тој начин се правеле камените орудија. Ние треба да видиме сега која е најстарата човекова заедница. Најстара човекова заедница или најстарата човекова заедница се нарекувала Орда. Ордата била заедница која што броела од 15 до 30 луѓе и тие луѓе не биле крвно поврзани. Односно живееле во група и се групирале бидејќи тоа бил единствен начин да преживеат. Најхрабриот ги водел, имале водач, а бидејќи другите занимања се уште не биле развиени, нивни главни занимања биле ловот и собирањето на храна и тоа бил единствен начин да преживеат. Треба да се напомене дека доколку некој од ордата се изгуби, тогаш се преклучувал кон друга орда. Сега, затоа ви кажував, од прилика вака изгледа сето тоа, затоа ви ја ставив оваа слика, гледате живот во пештера, луѓето живеат тука, заедно, значи не е битно, бидејќи во тоа време се уште не биле развиени роднинските врски. Не е битно дали они се во роднинска врска или не, на таков начин живееле и на таков начин функционирале и тоа е најстарата човекова заедница. Добро, сега да видиме како бил животот на луѓето во новото камено време. Во новото камено време луѓето почнуваат да се занимаваат со земјоделие. Се претпоставува дека жената го открива земјоделието. Ќе видиме понатаму на каков начин тоа ќе го искористи. Како го открива? Додека мажите биле на лов, жената се грижила за тие домашни работи и сватила дека доколку плодот
во вид на семка се стави во земјата, дека тоа повторно може да се врати назад како растение и да даде плодови и на тој начин практично се открива земјоделието. Тоа е временски период кога исто така се припитомуваат животните, почнуваат да се припитомуваат животните и на тој начин се развива сточарството, а прво припитомено животно било кучето, затоа и од тука поговорката дека кучето е најверен пријател на човекот. Подоцна била припитомена и овцата, со припитомувањето на овцата практично човекот има едни нови можности, бидејќи решава дел од проблемите со обезбедувањето на храна, па така секојдневно имал млеко, па така почнувал да добива волна, кожа за покривка и така натаму, и на тој начин животот на човекот бил многу по-олеснет. Уште, повеќе ќе се олесни, кога ќе биде пронајдено и грнчарското тркало, па така започнува развојот на грнчарството и керамиката, а биле создадени садови за секојдневна употреба, како глинени чинии и слично. И сето ова ќе придонесе човекот да започне седечки начин на живот. Да не се префрлува од едно место на друго, туку да започне да живее на едно место и така започнува ерата на изградба на првите живеалишта. Да видиме како изгледале првите живеалишта. Првите живеалишта биле куки земјанки и наколни живеалишта. Еве ви отприлика како изгледале куки земјанки, ова од левата страна веќе сигурно добро ви е позната, тоа е музеот на коските во Охрид, меѓутоа тие се симулација на праисториски наколни живеалишта и ние имаме можност да видиме како тие живеалишта изгледале. Сигурно, тие што го гледаат видеото, значи добар дел од нив сигурно биле таму и веќе имаат представа за што се работи. Еве и отприлика тука имате една слика како изгледа едно наколно живеалиште. И вообичаено се граделе покрај вода, бидејќи тие луѓе кои што ги граделе покрај вода, најголем дел од нив се занимавале со риболов и затоа тука ги градат своите живеалишта. Сега имате куки земјанки и колиби. Од едната страна имате колиба, значи изградена со трски, со прачки и слично, а од другата страна имате земјанка која што изградена со слама и кал и на тој начин биле правени овие први живеалишта и така изгледал животот на луѓето во каменото време. Сега, со тек на време, тие први човекови заедници орди се распаѓале и така започнувале да се формираат групи по крвно сродство, односно биле наречени родови. Пак ќе повторам, ордата која што беше заедница од луѓе кои што не се крвно поврзани, сега се распаѓа и се формираат нови заедници на луѓе кои што биле во крвно сродство, односно биле роднини, и тие заедници се наречени родови, бидејќи припаѓаат од ист род, односно се роднини. Со тек на време родот почнува да нарастува, дури некаде достигнува и до 100 членови, па така повеќе родови почнувале да живеат во близина и почнувале да имаат заеднички проблеми. За да ги решат заедничките проблеми се групирале во братства, а братствата се групирале во племе, па така се организирале собранија каде што ги изложувале нивните проблеми и на тој начин тие функционирале и заедно ги решавале заедничките проблеми. Повеќе братства, пак ќе повторам, сочинувале племе, а начело на племето стоел племенски старешина. Во ова родовско племенско уредување сите биле еднакви, односно
сите заедно работеле и го делеле приходот, односно немало класна поделба на богати и на сиромашни. Сега, прегеска споменавме дека жената го пронаоѓа земјоделието на тој начин што открива дека доколку нешто се посади во земјата, тоа ќе се врати назад во вид на растение и дека ќе дава плодови. Во тој временски период практично жената се занимава со земјоделие и на тој начин повеќе придонесува од мажот. Колку и да било тоа примитивно земјоделие, колку и да бил мал приходот, сепак бил сигурен. Се знаело дека колку толку дека ќе роди. Додека мажот, не се знае дали денеска ќе улови нешто или не, па затоа можеме да заклучиме дека во тој временски период жената повеќе придонесувала од мажот, па на тој начин жената го водела главниот збор во општеството. Тој период кога жената го води главниот збор во општеството се нарекува матриархат и тоа е период кога жената доминира во семејството. Меѓутоа, тоа ќе се промени, особено по откривањето на металот и особено со развојот и на сточарството, кога мажот ќе почне да се занимава со земјоделие, а знаеме дека природата го дарила мажот со повеќе сила, со повеќе снага, па така тој почнувал да произведува повеќе од жената, па така доаѓа до промена на системот на уредување и матриархатот е заменен со патриархат, бидејќи сега мажот повеќе придонесува во општеството и во семејството и сега мажот го превзел главниот збор и во семејството и во општеството и затоа ова уредување се нарекува патриархат. Отприлика, тоа е тоа, отприлика така изгледал животот на човекот во каменото време. Се надевам дека беше јасно, се надевам дека ви привлече внимание и се надевам дека успеавте да совладате одредени работи. Ке се видиме со наредно видео и со наредна лекција.